Почитувани гледачи, добар ден. Гостин во неделното интервју на Радио Слободна Европа е Владо Вучковски, поранешен премиер и член на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Господине Вучковски, по низата забелешки од страна на Европската комисија, како го коментирате задоволството на Филе за напредокот на реформите во нашата земја? Па ценам дека Филе не случајно сега во овие моменти излезе со оценки кои беа изненадување за пошироката македонска јавност. Сметам дека тензиите кои настанаа по убиството кај Смилковското езеро, целата оваа мачна атмосфера со протестите и контрпротестите која настана по приведувањето на осомничените, создаде една тензија која се пренесе не само од меѓуетнички план, туку отиде и на верски план. И сметам дека проценката на искусен дипломат како Филе беше во овој момент да не прави дополнителни проблеми на Република Македонија и излезе со една блескава оцена, можам да речам. Значи, неговите пофалби одекна во македонската јавност, но со една ограда дека во септември ќе се види што од сето тоа што е ветено реално ќе биде имплементирано. Така што сметам дека беше добро што дојде сега Филе токму во овие моменти и што со начинот на кој помина пресконференцијата и неколкуте средби, од кои посебно веројатно беше битна она средба со Сдруженијето новинарите на Македонија, ќе има дополнителен импулс за да се затворат дел од отворените прашања во оние 5 сфери од кои ние сме свесни дека најголем проблем ќе има во делот на медиумите и во делот на правосудството. Ги споменавте последните случувања во земјава. Оправдан ли е во тој контекст стравот кај граѓаните за нивната нарушена безбедност? Па постои се уште немир. Јас се плашам дека се додека не започне судењето и додека тогаш на отворениот и транспарентен судски процес не се видат доказите за кои МВР тврди дека се непобитни, ќе имаме ваква ситуација каде што ќе има многу шпекулации и ќе биде создадена една атмосфера што објективно е лесно запаллива. Дали вие лично верувате во сценариото за тероризам кое што по приведувањето на лицата во операцијата Монструм ни го понуди министерката Јанкуловска? Би сочекал додека не почне судскиот процес да се дадат децидни заклучоци за тоа дали станува збор за, како што многумина тврдат, една конструкција која прави полицијата, при тоа веројатно сметајки на неколку примери од минатото, каде што да подсетам и Раштански лозија, па дури ако сакате и случајот Сопот, добија на јавност и се соголија, да речеме, доказите кога отпочна судскиот процес. Се додека трае истрагата, сметам дека е во право Министерството за внатрешни работи кој повикува на воздржаност и оставање судските органи во овој момент да ја завршат овој дел од истрагата. Веќе подолго време во земјава се чувствува тензична атмосфера и затегнатост на меѓуетничките односи. Имаше доста протести и контрапротести и некои од соседните земји се вклучија во тоа. Во Тирана имаше протести по повод операцијата Монструм, имаше пораки од Косово. Дали во таа насока очекувате безбедностна криза во пошироки рамки? Најпрви во регионот има потенцијална опасност за нов посериозен судир. Тоа е незатвореното прашање на северот на Косово. Значи, се додека е отворено прашањето на северот на Косово, се додека постои објективно и во целиот регион една атмосфера каде што виси не само прашањето на целосната независност на Косово, туку виси и статусот на Босна и Херцеговина, која очигледно покажа дека начинот на кој се спроведува Дејтонскиот договор ја прави да биде нефункционална. И постојано е латентната опасност околу интенцијата на Република Српска да стане независна држава. Во такви околности Македонија мора да биде крајно предпазлива, затоа што имаме лошо искуство од 2001 година.
Јас не очекувам Република Македонија да влезе повторно во еден таков воен виор како што беше во 2001 година, но оваа тензија која веќе станува евидентна, која не е само недела две, туку ако гледаме наназад, започна од почетокот на оваа година. Значи влегуваме веќе во петиот месец во една тензична атмосфера, не говори добро за атмосферата која создаваат пред се политичките партии. Ако се најмоќни во овој момент, имаат најголемо влијание токму владеачките политички партии, очигледно дека и начинот на кој функционира коалицијата меѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ остава простор за една ваква лоша атмосфера на меѓуетнички и меѓуверски план. На една недела пред самитот на НАТО во Чикаго повеќе одјасно е дека Македонија нема да биде на агендата. Ве прашувам како поранешен премиер и поранешен министер за одбрана, дали воопшто Македонија може да се надева за некаква покана во идно време, со оглед на тоа што ставот на НАТО е јасен. Прво името, па потоа членство. Мислам дека обидите кои ги правеше меѓународната заедница во последните неколку месеци помина некако незабележано од јавноста. Не случајно јас и анализирав дојде во февруари посредникот Нимец. Мислам дека тогаш се уште имаше шанси да се најде формула која ќе ги отвореше вратите на НАТО. Останува на нас да се соочиме со реалноста. Мислам дека ни треба и од грчка страна контрапартнер за да можеме сериозно да влеземе во разрешување на овој спор. Тамо за жал работите не стоја добро. Сето тоа ќе не доведе во позиција да го пропуштиме идеалниот период кога би можеле да го решиме ова прашање. Тоа е на почетокот на мандатот на новата грчка влада и на условно речено почетокот на мандатот на нашата влада, затоа што дури во јуни ќе биде првата годиштина од новата влада на ВМРО, ДПМН и ДУИ. Имајќи во предвид дека до година ќе влеземе во предизборна кампања, следат локалните избори, тоа ќе ги одолговлечи евентуалните преговори. Искрено говорејќи, не гледам дека на среден рок можеме да го затвориме ова прашање, имајќи во предвид како во изминатите 6 години ВМРО, ДПМН го третираше ова прашање. Какви се вашите релации во матичната партија? Важите за остар критичар на СДСМ и не сте во ниту еден од раководните органи. Дали мислите дека со начинот на кој што действува опозицијата практично повеќе му помага на Груевски да ја зацврсти својата позиција? Па јас во изминатиот период од нова година до денес, ако сакате, додека ми го поставувате ова прашање, се обидував да се воздржам од дополнителни коментари за состојбите во СДСМ, за да не ги скомплицирам и така комплицираните односи. Очигледно, постои неснаоѓање на СДСМ во вакви околности и во начинот на кој ВМРО, ДПМН ја практикува власта. Тоа е една перманентна кампања, каде што кампањата за идните избори започнуваат истата вечер по објавувањето на резултатите од последните парламентарни избори. Во таква перманентна кампања очигледно е дека ВМРО, ДПМН го наметнува темпото. Евидентно е, да речем, последниот месец сме преокупирани според мене со една вешта пиар кампања која промовираше ВМРО, ДПМН да го оттргне вниманието од другите многу победни настани, а тоа е нивниот нов бран и свежината која сите нас треба да не заплисне. Јас упорно говорам дека СДСМ, за да биде фаворит на идните локални избори, мора да направи многу повеќе од тоа што денеска го прави. Има ли во моментов Груевски сериозна алтернатива на политичката сцена? Па СДСМ се наоѓа сега во позиција заради атмосферата која е создадена во Република Македонија, а тоа е евидентното незадоволство, да биде сериозна алтернатива. Дали ќе искористи таа шанса, пред се зависи од СДСМ. Но СДСМ не може да смета само на протестните гласови и гласањето против Груевски. Се покажи на последните парламентарни избори пред една година дека тоа не е доволно. СДСМ мора да понуди и решенија, мора да понуди нов квалитет кој во овој момент очигледно недостасува на врвните позиции во мојата драга партија СДСМ.
Господине Бучковски, ви благодарам за разговорот. Следното интервју на Радио Слободна Европа е за 7 дена. Довидување до тогаш.